Со 2 700 000 денари општината целосно ќе ја уреди и модернизира населбата Осми ноември. Денеска започна уредувањето на тротоарите на улица Енгелсова, а во наредниот период ќе започне уредувањето на влезовите пред стамбените згради. Градоначалникот Иван Јорданов посочи дека некои делови од оваа штипска населба се уредуваат за прв пат по 3 до 4 децении. Знаете дека паралелно се работи и на булевар Јана со уредување на тротоарските површини и пристапните влезови на стамбените згради. Од денес паралелно се започнува и на улица Енгелсова во истата оваа населба Осми ноември. Ќе се третираат тротоарските површини и паралелно ќе се третираат пристапните влезови на стамбените згради. Вкупната инвестиција која што ќе биде потрошена или реализирана за третирањето на тротоарската површина на оваа улица е 700 000 денари, а вкупниот износ на средствата кои што ќе се предвидат, односно ќе бидат инвестирани за уредување на пристапните влезови на стамбените згради е некаде повеќе од 2 милиони денари. Со ова, до крајот на годината очекувам целосно населбата Осми ноември да биде урбанизирана, уредена. Освен во населбата Осми ноември, активности на терен има и во други населби на територија на општина Штип. Јорданов посочи дека во сите штипски населби ќе се работи со цел Само во населбата Осми ноември, на територија на општина Штип во повеќе населби се веќе со одредена динамика врши реконструкција на улици, на тротоари, на одредени површини кои што со години наназад биле заборавени. Се надевам дека со ваква динамика ќе успееме да направиме максимум од она која што го имаме предвидено во интерес на сите, затоа што сето ова ќе остане да го користат граѓаните. Во оваа прилика Јорданов истакна дека не само тротоарските површини, во периодот кој следи ќе се работи на решавање на сите проблеми и потреби на граѓаните. Нивните барања се приоритет, дециден беше тој и истакна дека ќе се работи истите да бидат реализирани.